Dragi gledači, dobar den. Povtorno se naoljame vo makedonska takujna i bidejki Velikden je pred Pragot. Ne može da se zamisli Velikden bez velikdenskoto lepče koje izgleda kako pletenka i koje go vikame so različni imenja. Nekoj go vikat kuzinak, nekoj go vikat čurek, mnogo ljudje go vikat velikdensko lepče, milibrot i tako natamo. Ova lepče izgleda kako pletenka, za razlika od pogačata što je napravih me prethodno, što izgledaše kako son čoglet. Za da se napravi ova lepče, nije potrebno brašno, jajca, puter i taka site tije regularni raboti što gi upotrebuvame vo testo. I kako što rekov porano, imame dva vrsti na kvasec. Jedan kvasec se stava so šeker, kvasec i topla voda ili toplo mleko se čeka da narasne, ili može da se stavi instant kvasec direktno vo brašnoto, da se zameša so toplata voda ili toploto mleko i so toj kvasec testoto mnogo pobrgu narasnuva. Sega, pred da go stavam kvasecot i vodičkata tuka vo brašnoto, ki izvadam jedna, bideki imame 5 čaši brašno tuka, ovo je polojina čaša, ki izvadam jedna čaša brašno na strana za da mi služi za da rabotam so neja. No, pred da go pomešam kvasecot, ke stavam tuka prvo 3 jajca vo jedna vangla, ke skršam 3 jajca i jedna belka, a žolčkata ke ja zaštedam za premačkuvanje na lepčeto koje ke go storime pokasno. Eve se ga od četvrtato jajce, belkata kja stavime samo i žolčkata kja zaštedime tuka i kje go pokrijeme da ne ni se suši. I se ga jajcata kje gi izmatime malku. Nekoj ljudje saka da gi matat jajcata so mikser i to je dobro. Pubavo se matat, ama imam probano i taka lepčeto izlegova isto. I so mateni na racce i so mateni na mikser jajcata. Eve vaka, gi izmešavme malko jajcata. I sega tuka vo ova drugoto vangliče, kje stavime jedna čaša toplo mleko, koje go držime tamo da ni stoji toplo. Eve vaka ova jedna čaša toplo mleko. I kje pomešame so mlekoto, jedna čaša šeker. Ova lepče je po blago i za toa stavame poveke šeker. Причината што е млекото топло е за да се истопи шекерот побрзо, а исто така да му дади топлина на тестото. И исто така, во млекото и шекерот, ќе додадеме четвртина чаша стопен путер. Еве вака, не беше баш точно четвртина, затоа ќе додадам уше малку. Значи, четвртина чаша стопен путер. Ќе го измешаме така убаво. I na njega ki gi dodademe izmatenite jajca. I sega na sve to ova dodademe kora od polovina limun. Od ova smesa ke pravime dve lepčinja velikdenske ili dve kuzinaci, zato ni treba polovina kora od limun. A ako pravime 4 ili polna recepta, togaš možime cela kora od limun da stavime i to mu dava mnogo ubav miris na lepčeto. Eve, vaka ki si go izrendame limunot polovina. Na malo rende. Ako go rendame so golemo rende, ke se zagini ta polovina kora. I to nije dovoljno. Ke go stavime to na strana. Eve vaka, kja dodademe polovina kora od limun. Sušnost ostana malce unatre, trebaše da go doizvadam celoto. E taka. I kje go pomešame ponovo. Sega se nije gotovo za da go počnime da go pravime lepčeto. Zato kje prisoberime malce vaka rabotive da ne ni prečat. I kako što znajete,
Во брашното секој пат се додава малку сол, тука имаме две лажичиња сол и ќе го додадеме исто така овој квасец кој го викаме инстант квасец. И сега ни треба половина чаша топла вода. Тука во чајникот ја имам водата стоплено, да не е прежешка и да не е студена. Треба да е топла, повеќе млака. И со лажицата која треба да ја најдам, ќе почнам да мешам топлата вода со квасецот, вака квасецот убаво да се замеша прво со водата топла. Постепено. И сега постепено, еве вака, убаво се замеша. И сега постепено ќе си додаваме оваа смеса во која имаме ставено јајца, путер, млеко топло, кора од лимун, шекер и така натаму. Еве вака со лажицата. Ова како да правиме торта. Го мешаме. Постепено треба вака од краиштата да се додава брашното во средина. И се разбира, ќе се измеси се убаво со рацете. Ете така, целата смеса ја додадовме. Сега ќе го присоберам вака убаво брашното. И ќе почнам да го месам со рацете. И треба да се меси, како и секое тесто, 10 до 15 минути, убаво да се измеси, да биде мазно. Вакако ќе се измеша прво со лажица, се гледа колкава му е дебелината на тестото и знаеме отприлике колку да додаваме брашно. Еве вака ќе си ја исчистиме лажицата од тестото и сега бидејќи изгледа доста водено, ќе додадеме брашно и ќе почнеме да го соберим, да го собираме околу наоколу и целото тесто ќе си го ставиме убаво на кантерот. Со брашно ќе го собериме од ванглата. Лесно се собира ако ставиме брашно. Е така. И сега ќе летне некаде некое мало парченце, нема гајле. И полека, полека ќе го измесиме. И веќе убаво изгледа тестото, меко. И еве како што гледате се лепи, затоа ни е брашното на страна. Така убаво ќе ги бришеме рацете. Еве тестото е скоро измесено и вака. Треба убаво, убаво да се измеси и на крајот вака малку масло на рацете го прави помазно. И сега ова тесто повторно ќе го ставиме во ванглата, ќе го покриеме со всушност треба да ставиме малку масло за да не фати кора вака и ќе го превртиме и ќе го оставиме малку да почини и малку да се крени, не сакам многу креване. Секој пат го покривам со оваа книга пред да ја ставам крпата, да не се мрси. И откако ќе постои тестото, ќе го поделиме на 6 делови и ќе ви покажам како ќе ја направиме плетенката. Откако ќе постои тестото 15 на минути, ќе го откриеме, ќе извадиме книгата и повторно ќе го ставиме на кантерот. Ете го тестото, е многу убаво. И сега ова тесто ќе го поделам на 6 делови. Вака на половина прво се гледа кората од лимонот во него и едната половина на 3 делови. Зашо ќе направиме две лепчиња како плетенки, ни требаат 3 делови за секоја плетенка.
Но за да бидат овие сите три делови подеднакви и да нараснат убаво да изгледаат како убава плетенка, јас за оваа рецепта обично ги мерам парчињата. И сакам едно парче да ми биде 9 анци, ова е сега скоро 10, ебе вака малце ки извадам. Секое парче да ми биде 9 анци и тоа ми е мерката за тестото и многу убаво изгледа која ќе се направи. Тоа не е доволно, ќе му додадем уше малце, трите парчиња. Еве, уше едно, ова малку повеќе. Петото парче и тоа е малце повеќе. И последното парче, токму. Значи, 6 парчиња, вака сега ќе си ги направам како топки прво, малце ќе ги измесам. И сите се со подеднаква тежина и затоа плетенката ќе изгледа убаво. И вака ќе ги, може малку да додаваме брашненце, бад нема потреба дека тестото убаво се меси и не се лепи. И имаме 6 топки сега тука. Не треба многу месење, само колку да се состават додаваните парчиња. И сега секој од овие топки ќе ги измесиме на долго и должината треба да им биде колку што е тавчето големо. Еве сега ќе ви покажам. Во овакво тавче ќе ги правиме плетенките. Големината му е 8 со 4 со 3,5 инчиња. И еве како што гледате, ама малце, значи таа е должината, со ќе го направиме малку подолго, затоа што ќе се плети и ќе се собери. Еве сега втората плетенка. Така. Еве како што гледате, последното парче го направив во должина, имаме 3 и 3 за 2 тепсичиња. Сега овие тавчиња тука имам стопен путер кој е млак по топлина и ќе ги измачкаме вака со путер за да не ни се залепи тестото. И тоа надоаѓа многу ќе се наполни тавчето. Еве сега и второто. Секој пат треба да имаме на страна малку путер за мачкање или на тавчето или на тестото. Со овие ни се готови. И сега ќе ви покажам како ќе ја сплетиме плетенката. Вака ќе земиме трите парчиња, едно до друго, ќе ги ставиме всушност поблизу. И јас обично почнувам од средината да плетам, вака. И ова ќе го префрлам, и ова, и тоа, и тоа, и вака на крајот ќе ги сврзам сите три и ќе ги ставам малце одоздола. И сега ќе продолжиме, сега јас морам вака да го завртам, така сум навикната. Поново ќе го сплетиме, вака и така. Еве, и повторно ќе го ставам малце под него. И крајчињата ги ставаме малку под тестото и вака убаво ќе си ја ставиме во тавчето и точно е колку тавчето плетенката. Еве, како што гледате. И сега и другата плетенка брзо вака ќе ја направиме. Еве вака се сплети, се завиткува. И повторно се завиткува. Ете така, и ќе си ја ставиме во тавчето и тамам е за него. И сега, овие две тавчиња ќе ги покриеме со една крпа и ќе ги оставиме тестото да надојди. И овој пат треба да надоаѓа тестото скоро 2 сати. Ќе си ги оставиме на страна, на топло место, во некој ќош, каде што нема многу промаја. И бидејќи го имам јас ова направено порано, еве го тука, готово направено и кренато тестото. Ете, гледате колку убаво изгледаат плетенките кога ќе се надојди тестото. И тука имавме жолчка од јајце, која ќе изматиме
Треба добро да се измати жолчката. Ќе му ставиме малку масленце во жолчката. Доста му е. И со четката ќе ја премачкаме плетенката. Убаво со жолчка. Ќе добие многу убава боја во печењето. Така. Треба внимателно да се мачка, зашто ако се стисне многу, може и да ни падне тестото, бидејќи е многу кренато. И тоа значи дека внатре е како памук, е меко и е лесно. Кој ќе се испечи, ќе биде многу лесно. Чим надојде убаво. Целата тајна во месењето е да се чека тестото да надојде убаво. Еднаш или два пати, зависи каков квасец употребувате. И се разбира да го украсиме, ќе ставиме одозгора сесаме сиц или сусам ние, како го велиме. И сега овие лепчиња ќе ги ставиме во шпоретот да се печат за 1 сат. Обично лебот од 5-6 чаши брашно му треба печење 1 сат на 315 степени. И пред да се извадат 20 на минути, ќе ги покриеме со фолија или алуминска книга, за да не ни изгорат одозгора. И сега ќе покажам како изгледа готовото лепче и ќе ги ставиме овие направени великденски лепчиња да се печат. Еве, драги гледачи, готовите лепчиња се направени. Видите колку убаво изгледа. И второто. И овие што ги направивме сега, ќе ги ставиме да се печат. Ете така. И се разбира, уште дури се топли, треба да се извадат и да се стават на жица, за да не се испоти тестото. Така. И второто лепче. Еве, видите колку убаво се испечени. Ете така. Тие се кузинаците или великденските лепчиња, кои секоја наша жена ги прави за Великден. Се го одбележуваат денот. Се многу убави за јадење. И пријатно довидување до следниот пат.